Жителите од истокот живеат крпен живот, речиси секој втор, освен за храна, нема за ништо друго. Ова го покажуваат истражувањата на невладиниот сектор, според кои дури 28 на сто немаат пари ниту за основни трошоци, 42 на сто парите ги трошат само за храна и сметки, а 16 на сто ги покриваат и сите трошоци, а само 12 на сто од населението успеваат нешто и да заштедат. Од друга страна, 78 на сто од населението нема за ново парче облека во месецот, 76 на сто не возат автомобили, 69 не можат да си дозволат одмор, 68 немаат за кино и театар ни еднаш во месецот, за 59 на сто оброкот во ресторан е недостижен, а дури за 34 на сто не можат да си дозволат ништо. Ваквата состојба овдешните жители ги става во редот меѓу најсиромашните во државата. Не се издржува со тие плати. Толку. За што одат парите најмногу, еве, месечно? Повечко за ово храна одат. И за комунали. Не се добри. Спрема стандардот, таа плата е малку. Слаби се платите. Одат за давачки и за храна. Значи, за давачки, за вода, за струја. Што остане за нас? Така, ние пензионерите помалку, така крепнеме и така и така, значи, немаме некој живот, кој знае каков. За 78 на сто од населението, платата, односно пензијата, се единствен извор на егзистенција. Фактот што со нив не можат да си дозволат многу нешта, кажува многу. Според мене, четворочлено семејство да има и 30.000 денари месечни примања, не би можело да се репродуцира, да се одржи на подолг временски период, бидејќи тоа има потреба од храна, облека, плаќање на комунални обврски. Уште полошо им е на оние кои се без сопствен приход. Такви се 22 на сто од населението. Од нив 3 на сто живеат на кредит, еден од социјална помош, 16 се зависни од родителите или сопружниците, а 2 на сто добиваат пари од странство.